Почитувани гости, добродојдовте во Домот култура Иван Азо Климе. Од мое име и од вработените на Домот на културата, сакам да ве поздравам и да ви кажам дека настаните на Поетско друштво од наша страна ќе бидат поддржани. Исто така ви сакам да во иднина да си организирате многу настани, да друштвото да се прошири и од наша страна ќе биде поддржани. Благодарам. Како втор ќе го повикам директорот на библиотеката Петар Гурев, а библиотеката наша се вика Феткин. Повели, Петар. Почитувани присутни, почитувани љубители на пишаниот збор, почитувани творци на пишан збор, огромна чест и задоволство ми е да се обратам на овој настан. Ние како библиотека, јас лично во последните години, година дена отприлика, сме силни поддржувачи на Здружението Тиквешки цветови. Јас бев тука и од самата идеја да се обнови ова друштво. Како човек, како библиотекар, како директор на библиотека, со години наназад сум борец за зачувување и негување на македонскиот јазик, затоа ми е голема чест денес да се обратам пред вас, пред оние кои што само на ваш начин знаете како да го зачувате и негувате нашиот македонски јазик. Ви посакувам уште многу средби, ќе бидам дел од сите ваши активности и нашата библиотека секогаш ќе стои позади вашите активности. Ви благодарам, нека е за многу години денот и само успеси. Ми претставува особена чест и задоволство да ви посакам добродојде на оваа поетска манифестација која прерасна во значајна културна традиција. Поезијата е траен белег на човечката духовност. Таа е како пулс, како здив, како жива сила што не обединува. Поезијата е нашата татковина, која тивко исповед дава на нашата надеж, нашето огледало. Таа е местото каде што радоста станува песна, а болката лек. Во секој стих што ќе го чуеме вечерва има дел од нашата вистина, дел од нашите соништа и дел од нашата заедничка иднина. Верувам дека ќе заминеме одовде побогати за ново искуство, со уште посилна верба во моќта на уметноста да ја менуваме реалноста, да ја славиме поезијата, затоа што таа е нашата најискрена и најубав јазик. Таа е сведоштво за историјата на нашите чувства, за стремежите на нашите души и за богатството на нашиот јазик. Со секој стих што ќе се изговори овде, ние не само што создаваме уметност, туку и градиме мостови на разбирање и почитување. Дозволите на овој начин да дадам и благодарност на тие што донесоа да биде оваа манифестација прекрасна. Посебна благодарност давам на градоначалникот доктор Митко Јанчев, кој посебно и ни помогна да ја организираме оваа манифестација. Втора благодарност е на господин Маријан Димитров. Тој исто така ми даде поддршка со совети, со правила и сето, затоа што ние сега прв пат, после толку време, прв пат правиме манифестација на овакво ниво. Третата благодарност е на донаторите Скара Бисер, гостилница Монако и на сите тие други кои донесоа да имаме убава закуска после манифестацијата. Како и на сите членови на друштвото кои, ете така, донесоа Доста закуски од дома само направени. После ќе се закусиме. И на крајот посебна благодарност на господин Младен Николов, кој го направи логото на нашето друштво, за нашето здружение. Тоа е прекрасно и одговара баш за нас. Ние повторно оживеавме. Ние повторно ќе живееме. Ние повторно ќе се дружиме, ние повторно ќе организираме и ќе бидеме сите заедно, затоа што сме сите една фамилија. Поезијата и поетот и писателот не се само еден човек и една жена или тоа, него тоа е една фамилија. Фамилија која се изразуваат чувствата, се искажуваат сите мисли, сите планови и преку поезијата можеме да доприме до сечие срце и преку поезијата можеме да направиме и лекови и љубов и се. Ви благодарам многу. На крајот ќе се заблагодарам и на Талија и на Никола, кои со својот глас и со придружбата ќе ја збогатат оваа манифестација. Тоа се нашето славејче од Кавадарци. Ви благодарам уште еднаш. И сега ја отварам манифестацијата, ја кажувам дека манифестацијата е отворена. За да нема За да нема зошто ние последни, ние зошто средина, зошто први или такви работи, решивме да има извркување кој град сега прв ќе чита. Пред да кажеме кој град ќе чита, да ве повикувам Маријан Димитров и Младен Николов да дојдат да си ги подигнат своите благодарници. Те познавам. Само што ќе ти ги видам тие чисти крупни очи. Те познавам. По детската насмевка и кога годините ти се млади, те познавам и кога венееш. Насмевката топла ти зрачи и затоплува сечии срца. Дури и на мрзоволните, на завидливите, на среќните и несреќните. Сонца ти светат на образите, несвесно ги освестуваш од заспаните. И тежината од послабите на твоите рамена ја земаш и туѓата болка искрено ја болуваш. Бесонни ти се ноќите, добар човеку. Не си ги жалиш рацете кога треба тешка работа да му ја намалиш на измачениот. Ниту пак нозете можат да ти застанат кога треба да притрчаш да помогнеш на ранет или болен. Не престанува твојата добрина пред старите и немоќните, пред расплакано и тажно дете. Гушкаш, добар човеку, со очи, со насмев, со раце, со душа. Товар на товар, твој и од сите други, на своите плеќи по угорнини носиш, а среќата во очите ти се множи стократно. И така заморен и запотен, добар човеку, насмевката и лицето ти сијаат. И ништо за возврат не бараш. И на никого своите добри дела не ги пречатуваш. Со чиста љубов го чекориш својот пат, кој нималку лесен не е. Ама продолжуваш се така исто. И чуден си, и несватен, немаш никој на кого ти би се потпрел и по сите твои жртвувања. Ама добрината е избор. И добро знаеш се. Ама иако боли неблагодарноста, по сите твои добрини продолжуваш исто. Некои ти се подсмеваат, некои намерно ти ставаат цопки, некои со задкулисни игри се обидуваат да ти наштетат. Ти продолжуваш. Знаеш дека си свој, душата твоја е полна со разгранети љубови за се во овој свет. И знаеш колку Бог ја благословува твојата добрина. Колку повеќе ја множиш, толку повеќе те наградува. Слава на Бога. Ете, таков е добриот човек. И не викајте дека е наивен, будала или глуп. Добриот човек само ете така, сосем просто е добар. Тој е спасот за целиот свет. И ги има. Секаде ги има. Тоа се сите оние мажи и жени што и по првата средба со истиот како себе, топло, со насмевка на лицето и среќа во очите, најтопло прегрнуваат. Добриот човек. Благодарам. Благодарам, Миленко, за твоето претставување на твојата песна и ти посакувам се најдобро. Повелете, Талија, повели, Никола. Песната што ќе ја пееш, представи ја само. Песната што ќе ја пеам се вика „Со маки сум се родил“. Воспение на Пресвета Богородица, селската слава, името сонот сам си го донесе. На ридот над него бележје, крстот свет се постави, да го осветлува, чува, бдее. Да го гледаат верниците оддалеку, со молитва духовна да го слават Севишниот, со верба во него низ животот да зачекорат, богоугоден живот исполнет со добрина да живеат. Крстот да го славиме, обележје на верата, со погледот кон неговата светлина молејќи се, Тебе, Господе, Ти се поклонуваме и прошка за грешките наши од Тебе бараме и вечно Тебе, Спасителу, ќе Те славиме. Благодарам. Благодарна што со Друштвото на писатели и поети од Велик Хисар доста соработуваме. Благодарам. Повелете, Скопје. Здраво и од мене, јас сум Милана Богиновска, доаѓам од Скопје и сакам да се благодарам што сум тука и да им посакам уште многу вакви манифестации во иднина. Ќе имаме. Не ја скрши бурата. Не ја скрши бурата, ја обликува. Ја подигна како дрво што расте, не над земјата, туку низ неа. Таа беше куќа од тишина, ѕидовите од ќе помине. Прозорците запнати со така треба. Во аглите испиеа стравови, по таванот шушкаше страв, а тој ја нарекуваше нежна, само кога беше скршена. Но една вечер, не од љубов, туку од истрошеност, го отвори прозорецот и влезе воздух, не ветување, не бегство. Не нов почеток што нејзин не е, туку воздух. Сопствениот здив што толку долго го задржувала да не го налути ѕидот и свати. Не е ѕид, никогаш не била. Таа е отворено поле на кое не му треба ниту покрив, ниту дозвола за да цвета. Сега кога ќе ја прашаш зошто си загинала, ќе ти рече: не заминав од него, туку конечно стигнав кај себе. Благодарам. Добар ден на сите, јас сум Сашо Минчевски од Скопје. Мојата поема се нарекува „За тебе“. За тебе живот би дал, би скинал крила во лет. За тебе песна би напишал и глув и слеп. За тебе море би препливал, би скрочил ветрови бесни. По тебе вечност би опелал во моите песни. За тебе неба би прелетал, ти си в долина цвет. За тебе свемир би осветлил, би створил нов свет. Браво! Сега нека се припреми Кичево. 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 Стојан. Следните нека се припремат од Македонски Брод. Иначе морам да додадам дека Стојан Стојановски посетувал школа во нашиот град, Кавадарци, и го рачунаме како кавадарчанец. Добар ден на сите. Јас сакам да кажам, 1945 години влегувам во оваа сала, повторно. Има една земја на Балканот. Има една земја на Балканот што Македонија се вика. кога некој ќе дојде, ќе добие вистинска слика. Многу војни преживеала, многу неправди доживеала. Секој од своја страна нанесол некаква рана. На многу соседни народи името им пречи, секој сака на неа фрустрации да лечи. Душманите во вратот ни дишат, сакаат историја да ни пишат, но ние не ќе кажеме, со факти ќе докажеме. Големо е срцето на нашите јунаци, да не дозволиме на туѓите лудаци земјата да ја понижуваат, во нашите неволји да уживаат. Ние сме храбри луѓе, со чиста совест и намера. Ќе си ја браниме нашата земја, да си ја зачуваме нашата вера. Благодарам. Уште еднаш добродојде до поднебието на Тиквеш, Кавадарци. Повелете, Македонски Брод. Пред некое време бевме гости во Македонски Брод, бевме срдечно причекани, ни беше многу пријатно и сега сакаме истото ние да го дадеме на Македонски Брод, на Бојан Бежовски, кој е претседател на клубот во Македонски Брод. Така, Марија, ти благодарам. Јас сум Бојан Бежовски, претседател на литературниот клуб Порече од Македонски Брод. Како што напомена и Марија, точно пред една недела, односно на денешен ден, претходната сабота, ние се дружевме во Македонски Брод на нашата поречка поетска манифестација, каде што имавме гости од 16 градови од нашата Република Македонија, Мелбурн и Пула од Хрватска. Ме радува што денес сум повторно покрај сите вас, јас како автор го негувам секогаш реализмот, па денес ќе ви прочитам една песна со наслов Јад. Ќе се разболам, брате, знај. Ако заминам отука и од тебе, ќе бидам самотник, на туѓа постела ќе лежам. Ни ден, ни ноќ нема да ми се знае, скитник на туѓи места ќе бидам. Нема да знам ни кога ќе ме стемни, ни кога ќе ме раздени. Слушај, брате мој, ако чуеш глас од моите другари, дојди и најди ме таму, таму каде што ќе бидам. И доведи ме во нашиот роден крај, внеси ме во собата каде што најлесно можам да умрам. Додека небото и ѕвездите спијат, тогаш здивот мој нека се згрчи. Немој, немој, брате мој, ни солза да пуштиш. Немој, немој, брате мој, за животот мој беден да жалиш, затоа што нови генерации по нас идат. Јас секогаш уживам во неговите стихови, а неговиот глас допира во секоја клетка на моето тело. Он преубаво ги прочитува неговите песни, а и песните на другите поети. Благодарам уште еднаш, Бојан, што ни долета од Македонски Брод. Добар ден, јас сум Даница Максимовска од Македонски Брод. Ќе ја прочитам „Жената во жолтиот фустан“. Што поглед ти плени, далкожен мебел, на кој секојдневно седиш, а што ли сега гледаш? Како жена, како дама, да ти мода следиш. Од жена кралица до жена домајчинка, дали е млада или стара, жена почит бара. А ти како маж, силен, машки, убав стас, дал си некој крал или дома доминантен човек мал. Дал си млад или стар, бирај, бирај жени, а лични жени подеднакво. Срца ваша таа плени, сепак си силен маж. Барај, барај избор прав. Ти оној кој носи символ на македонски лав. Не подлегај на сечие мнение, сѐ ќе мине и болта ќе стивне. Сплотени се идно поколение, ти храбро застани, како ти што знаеш, сега ти секогаш. Што е тоа што те штити? Срца стега, душа пишти. Моќна женска сила праќа, македонски сестри и браќа. И пред Бога. Сѐ се плаќа, сѐ се враќа, утеха од срце ви праќа, и во секој немил настан жената во жолтиот фустан од срце ве сака. Додека се фотографираме, нека се прибереме поново, повторно Талија, затоа што веќе се приближуваме кон крајот и нашите славици го молиме да се прибере. Здраво на сите. Повели, Билјана. Билјана Димовска, Македонски Брод. Ништо не ме прашувај. Лесен изгледа мојот чекор, чиниш во воздухот лебди, чиниш на земја не допира. Немој ништо да ме прашуваш. Тежината што ја носам дупла ќе се стори, нозе со невидливи пранги ќе ми оковат, а не ќе можам ниту уште еден чекор да направам. Насмевка разлеана на моето лице, чиниш неизмерно среќна сум. Немој ништо да ме прашуваш. Болката што ја кријам, дупла ќе се стори, насмевка ќе покрие лице, ќе избразди, та не ќе можам со насмевка среќа на другите да подарам. Сините очи мои блескаат во сиот свој сјај, чиниш ѕвезди од небото откинати. Темната ноќ што ја осветлуваат. Немој ништо да ме прашуваш. Тагата во нив што се збрала дупла ќе се стори, во непресушен извор на солзи моите очи ќе ги претвори. Та бескрајна река ќе потече, во срцево поплава ќе направи, та не ќе можам другите луѓе околу мене со љубов да ги погледнам. Затоа ништо не ме прашувај, животот мене ме научи, сите тежини, болки и таги, со насмевка да ги сокријам и со љубов сите околу да ги опијам. Елизабета Миловановска Станоевска ја запознав во Данашна 2013 година. Лично. Пред тоа во себе што не ја разбирав, само очите сини и ги носев во себе, како светилки на патот кој што туку започнува. Срцето ѝ беше меко како леб што никогаш не горчи. Ќе разбереш, мила, ми ја отвори вратата на времето. Патот е долг. Така шепотеше. А во нејзината уста гореше светлина, три шеќерни ѕвезди, три тајни на љубовта. Трпение, тивка сила и тишина што лекува. Сега знам, секогаш кога зборувам, од моите усни паѓаат снеголки сладост, како нејзиниот благослов што сѐ уште ме носи низ животот. Посветено. Благодарам, Жаклина. А сега ќе се претстави мојата маленкост. Не е долга, само со големи букви е напишано. Чедо македонско. Пукнала мајка жална македонска. По своето чедо секогаш поробено, што со долга коса пелагинска се вее, протегната по Вардарската река, со очи како два охридска бисера и роса на усни од тиквешко вино. Во тутунски прилепски нанижани, во блатото на кочанските оризи, како кратовските куклички наредени, обсерваториум на кокинско сонце и река стружанска со мост на љубовта. Во тие битолски сокаци широки, каде силно развива глас на маркукуле, под натиснати маркови тврдини, црвено како зрела ресенска јаболка, под галичица планинска висока, со пилистерска вода напиено и во овчеполски рува украсено. И со историја долга како матка кањонска, широка како најубавите природни езера, Дојран, Преспа и Охридско езеро, непозната, таинствена како бела вода и многобројните леднички езера со традиција на галичка свадба во азурната вода на реката Радика, скриена во душата на Македонците. Гласови пушта чедо македонско, далеку тамо на Свети Наум Охридски, со бели платна на билјарните извори, во пазубите на Самуиловата тврдина. Плаче тоа чедо македонско, што како роб цел живот е потуркано, слуга на тие клети поробувачи. Кому му пречиш ти, чедо македонско? Кој се плаши од тебе, што крвнички сака твоето свето име да ти го поништи? Или пак си препрека на самиот себе? Ви благодарам. Кога веќе сум станата, сега нека дојдат од Демир Хисар, поетите од Демир Хисар, а сега ќе извлечеме да видиме кои се следните. Фрлам. И цвет на љубов ќе посејам, со мирис на вечност живот ќе обојам. Благодарам. Повели, Данче. Добар ден, цветови од Тиквешко цветови. Нека ни биде заветот и денот, цветовите нека ни растат, да се множат. Благодарам на Марија и до сите што се околу нас. Јас. Јас имам очи за тебе да гледам. Јас поглед ќе спуштам со мојот бол. Јас глава веднам пред твојот стол. Јас трпеза ќе бидам за твојата слабост. Јас солза ќе бидам во бистра вода. Јас, создадена од твоето ребро слабо и крехко, ќе бидам столб на моето битие. Јас, воинот на мојот Бог, ќе бидам со промисла искушеничка од твојот пророк, проклет да е. Јас, со мојот мајчински дух, со моето орудие молитвено, богородичен покров на моето се, потомци ќе бидат веселие. Јас, и покрај се, ќе кренам глава. Јас живеам за душата од мојата душа. Благодарам, Данче. И тебе секое добро. Од страна стигна. Добар ден на сите, јас сум Диме Ристов Канев. Ваташа во солзи, чекори тешки, по сонцето жешко, плаче селото, плаче Ваташа, плаче Македонија. Мајки пиштат, чеда од раце им земаа. Мајки пиштат, џелат проклет молат, чеда свои за рака да фатат, дома, живи да ги вратат. Се слуша рафал, 12 срца детски кине. За мајка Македонија без страв се гине. Над крвавите тела мајки во црно плачат. Своите мили деца како дома мртви да ги вратат. Четири преплашени деца, од гледка страшна, срце ги стега и гуши, за настраданите свои другари, секоја додека е жива да говори. Остана вековен денот, злосторот на тиранинот, масакрот врз вардашките деца да не се заборави. На истото место уште дрвјата зеленеат, уште птиците пеат, уште реката тече, а болката од тој проклет 16 јуни сѐ уште боле и силно пече. Болката по загинатите деца со ништо не може да се излече. Мајко Македонијо, крени глава, на загинатите деца нека им е вечна слава. Секој душман нека знае, борбата наша уште трае. За мајка Македонија вечна да е, биди вечна Македонија. Повели, Љупчо. Поздрав и од мене, јас сум Љупчо Атанасов Ѓоки. Тоа ми е како прекар, ако не си со прекар, не си роден во Вардар. Песната се вика Росана. Меѓу девојките најлична беше ти, меѓу ергените најпосакувана, од постарите од сите фалена, велат најубава во моја Росана. Можеш ли поглед од мене да скриеш? Имаш ли срце љубов да одбиеш? Искрена љубов, нежно подарена, само за тебе ја чував, Росана. Меѓу цвеќето цвеќе беше ти, меѓу ѕвездите ѕвезда огрејана, со бисерите бисер слејана, сон и јаве си ти, моме Росана. Можеш ли поглед од мене да скриеш? Имаш ли срце љубов да одбиеш? Искрена љубов, нежно подарена, само за тебе ја чував, Росана. Порои силни нека ме однесат, во прегратки твои нека ме донесат. Сѐ си продадов за тебе, Росана, само со љубов и со песнава останав. Благодарам. Љупчо Јовчевски, повели. Добар ден на сите, Љупчо Јовчевски, од Кавадарци. Пред сѐ да ги поздравам сите во салата, пошто мило ми е дека после долго време гледам лица што долги години не сум ги видел во салава. А посебно поздрав до прилепчани, бидејќи песнава што ќе ја прочитам е посветена на една личност од Прилеп. Песната се вика Занес. Занес. Посакувам да сум сонце, во твојот поглед појак да бидам. Посакувам да сум ветер, на твоите гради без страв нежно раката да ја ставам. Посакувам да сум месечина и тивко, нечујно, пред спиење со тебе во постела да легнам. Посакувам да сум дожд, а ти гола во поле без покрив. Посакувам да сум зора, моите усни утро, а твоите пладне. Добро вечер. Добар ден. Јас добро вечер. Сега сум. Аха. Сакам да благодарам на сите што се гости тука, посебно на од другите градови поетите. А некој мора да биде на крајот, значи јас сум таа. Ама Кавадарци. Знаеш ли, Кристина, ќе ти ги родев сите твои деца, со сонцето, со месечината, со ѕвездите. Душата ќе ја делев парче по парче, немаше да се намали, немаше да боли. Ќе грееше, ќе сонуваше, ќе светкаше. И ќе ни растеа околу нас, а ние ќе стареевме, што што од обврските, што од грижите, што од чекорите на времето, ништо не сетувајќи, бришејќи ги трагите од лицата, од стапалките, само не од сеќавањата и миговите наши, заеднички бдеења, возбудувања, сонувања. Ќе ти ги родев сите три убави деца, како да бевме од истата приказна на заборавената книга. Благодарам. Да знаеш дека не си посебна, има и после тебе. Тука во салата е господин Тодор Богев, од оправдани причини не може да ја прочита својата песна, па го замоливме Васил да ја прочита песната. Мене ми е многу чест што ми е доделена песната да ја прочитам. Девојче китко шарено, девојче лично румено, девојче китко шарено, девојче лично најлично. Не мами ми ги очите со тие бистри очни кладенци, со тие нежни рибои воздишки. Не преми ми го срцето со тие топли устни даровни. Девојче лично, најлично, та нагледаш ли, оти сум овде, сада на минување. Благодарам. Да замолим Тодор Богев да тој екскурзија подобни. Благодарам, Веста. Секое добро и тебе. Добар ден. Добродојдовте на сите. Јас сум со повеќе од вас се познавам, Милка Минкова. Ќе ви прочитам мојата песна, носи наслов „Ех да можев“. Ех да можев. Ех да можев молко да го проголтам, уста да отворам, тајна да одгатнам, што в гамари лежи, да ти кажам колку ми значиш. Ех да можев твоите мисли да ги оддумам, што во нив е сокриено, што на срце ти лежи. Ех да можев молко да го проголтам, уста да отворам, тајна да одгатнам, што в гамари лежи, да ти кажам колку те сакам. Ех да можев, но не можев. Остана тајна неодгатната, желба неостварена, молкот непроголтнат, уста неотворена. Твоите мисли неодумани. Ќе беше поинаку, само да можев, но не можев. Благодарам. Можеме сега и помладата популација да ја поканиме да прочита песна. Повик. Јас се викам Васил Ангелов, имам 12 години, учам во Основното општинско училиште „Тоде Хаџитесет“ Кавадарци и сум седмо одделение. И јас денес ќе ви ја прочитам мојата песна со наслов „Љубов“. Љубов, поим на кој денес заборавивме. Чувство кое го занемаривме, го ставивме назад наместо напред. Што значи да се љуби? Тоа значи да се сака со цело срце, да се сака со мајчинска, родителска љубов. Да се љуби, значи да имаш некој кој ќе те сослуша и во добро, и во лошо. Сите зборуваме за 21. век. Сите негде брзаме, а заборавивме на неа, љубовта. Чувството кое од болен може да направи здрав и од здрав кое може да направи болен. Доста беше патење, доста беше немир, доста беа војни. Ајде сите да се љубиме и со неа да зрачиме. Зар грев е да се љуби? Не, најголем грев е недостатокот на љубов. Ајде, браќа и сестри, еден да станеме, еден за сите, сите за еден да бидеме. Ајде сите да се сакаме, да простуваме, да се љубиме, да зрачиме со љубов. Па затоа во нејзина чест сите да прославиме. Љубовта воскресна, човештвото воскресна. Сите се љубиме, сите се сакаме и бликаме со љубов и добрина. Да живее љубовта за веков и векова. Ви благодарам. Колку е убаво кога секој би го мислел ова и кога секој би сакал со срце и со душа. Денес злобата е многу тргната по нашиот свет. Па само со оваква поезија, со овакви мисли можеме да ја победиме. Браво, Васи. Победи. Јас сум Габриел Змејковски, учам во основно Гоце Делчев, четврто одделение сум, насловот ми е Весела азбука. На зелена ливада буквите битка бијат, фатени сите за рака, весело овијат. Се јави буквата А и рече: „Јас сум прва и главна, а ти, Ѓ, си многу бавна.“ Се така по ред во недоглед, тогаш се јави буквата Ш. „Полека, полека, тивко, ш.“ Сите букви една по една си кажаа која колку е вредна. Сите заедно испишаа азбука цела, со нив се напишани бројни дела. Весела азбука, секој дете ја знае, таа за цел живот на секого му трае. Ако ги нема буквите, разни ќе нема книги, песни, романи и скази. Браво, браво. Ова беше мојот внук, што ќе ме наследи мене. Значи, јас сум Јованка Ангеловска Змејковска. Песната е Заборави ме. Еден живот во безброј постоења, една надеж во мртва природа. Симни се во бездната на сознанието, остави го жугорот на потокот, во ноќната темнина и заборави ме. Врати се, зближи го изгревот и залезот, состави ја ноќта со денот, ослободи се од сенката на судбината, заборави ја тагата во светлината на денот и радувај се. Потоа, врати се во јамата на чувствата, подари ги солзите на небитнината, помилувај го денот на вистината, тогаш со сребрени букви овековечи ја љубовта и заборави ме. Благодарам. Да ја пуштиме Викторија Недева. Добар ден, јас сум Викторија Недева и ќе ви се претставам со моја лична творба Сеќавање. Како да застанав во место, како да ме нема веќе долги години, од кога замина ти. Иако знам дека ниту еднаш не застанав, напротив, постојано некаде трчав, како да бегав од себе и како да мислев дека можеби ќе те стасам тебе. Ти замина и знам добро каде си. Доаѓам и стојам во место. И знам, поминаа цели 4 години, но мене ми натежнаа како четири векови. Не, не сакам да плачам, знам каде си. И доаѓам од време на време. Знам, ме слушаш. И сакам да зборувам со тебе, но сега си само една мермерна студена плоча. Сега си само грст земја, капка дожд и есенски ветер. Една птица на небото ширно, една фотографија и илјада спомени. И знам дека те нема меѓу нас. Го чувствувам до ден денес звукот на тишината и вкусот на горките солзи на моите усни. Го чувствувам твоето отсуство и знам дека никогаш не си бил поприсутен и секоја есен доаѓа повторно. Само ти замина и никогаш не се врати. Остана за секогаш рана на срцето и едно вечно болно сеќавање. Благодарам. Колку би било убаво да сите овие мисли ги пренесуваат понатаму. Младите, децата се наша иднина. Повели, Марта. На моето второ излегување да се претставам, јас сум Марта Димитров. Чест ми е да сум дел од манифестацијата и им посакувам на Тиквешки цветови навистина да цветаат и понатаму низ Тиквешијата и пошироко, затоа што поезијата има една карактеристика, тоа е нежноста, меѓутоа таа нежност на поезијата и е сила која може да продира до сечие срце. Така им посакувам понатаму да ги разнежнуваат срцата на Кавадарчани и пошироко. Благодарам. Мојата песна се вика „Недостиг“. Недостиг. Кога недостигот од другиот ќе го сетиш во форма на суви усни и тело кое преживува во материјален свет без некое посебно милување, предај се на сопственото бидисување и сети се зошто си повлекол линија која како електрична ограда одбива од тебе романтичарски набој, па можеби таму ќе го најдеш и својот лек, застоен некаде во минатите искуства на овој живот или претходните кои душата ти ги сведочела. Дозволи си така целосно предаден во тишина и самотија да си признаеш себе, а при тоа да сватиш зошто патиш. Дури патем срцето ти шепоти, болка е збор соодветна за физичкото, и дека патењето е процес кој ќе престане, штом дозволиш да си искрен со себе и да сватиш какви искуства носиш во твоите длабочини. Да си кажеш дека и други имаат вина за твоите солзи и дека не си само ти одговорен за твоето страдање. Кога недостигот од другиот ќе го сетиш во форма на суви усни, дозволи си да си лут и гневен, за тие отрови како гости побрзо да си одат, оти колку повеќе не ги признаваш, толку посилно ти гризаат од животната радост што ја заслужуваш. Благодарам. Посакуваме се најдобро. Добар ден. Јас сум Велика Мицева. Мојата песна е „Болка“. Го водев орото во играта на животот. И радоста и среќата ги криев во себе. А заедно бевме две души споени во еден. Но животот стана како кула од карти. За миг се урна, се се сруши. Црвени капки од тага како молња во мене ѕвонат, заробена во обрач од трнја. Остри шилци ме гребеа и болеа. Љубовта стана пролет нерасцветана, со мирис на крв, солзи и тага. Трнјата ми ја изораа душата. Не, не плачи, око студено, не мирисај веќе болка и тага. Во мене гори копнеж, извор вода за надежта. Ќе повикам птица со скршени крила, нека пее, нека ме запира и повторно во височините ќе полета и душата ќе ја претвори во црвен жар. Со невидлива рака семе на надеж врз живот ќе Специјално сакам да ја поздравам главниот виновник што сум овде, тоа е нашата претседателка Марија Црвенковска. А исто така сакам да поздравам уште една Марија, која седи овде, тоа е мој рецензент, Марија Трајкова, на моите прозни дела. Иначе, не сум, речем, поет, јас сум повеќе автор на прозни дела, сега ќе прочитам нешто од многу порано што сум пишувал некоја си поезија. Се вика „Депанданс на минатото“. Симни го сивиот превезот пред очи, што со години секој ден го везеше, со сива кавалистра од секојдневие. Ти ги мати видиците, ти ја стега душата, ти ја арчи иднината, а треба да ти потрае. Биди несекојдневна или најна, најни си влюбените, разумот не љуби. Со секојдневието разумот господари, а со душата чувствата на најљубиот. Сега сме разумни, а еднаш бевме наивни. Каде би одлетаат прерудките што треперат во нас? Затоа тргни наназад по патеката на нашата младост, преполна од патоци и смелост секојдневието, ќе најдеш клуч со приврзок за секогаш твоја. Јас го најдов мојот за секогаш твој. Ете таму, на крајот од патеката е еден депанданс, преполн соби со тешки врати, секоја со по две брави. Во нив ќе заклучиме минатото со печат на секојдневието. Врстењен восок и црни конец стени. Ќе те чекам при нашата соба и со двата клуча ќе ја ослободиме љубовта што ја заборавивме тој ден, во тој депанданс, ќе нам тогаш кога станавме разумни. И повторно ќе се сториме наивни и влюбени, секојдневието ќе го претвориме во крилест коњ, ќе го јавиме, ќе не однесе на цветните ливади, каде што безгрижно играат пирутите што трепереа во нас во минатото. Благодарам. Благодарам, Ѓорѓе. И за денес ви посакувам се најубаво, да си поминете убаво, затоа што е он старо сват. Да. Имам добар повод, што морам да заминам, мојот приятел од мојата покојна сестричка Ангелина, денеска прави декада. Македонски поети, имате убав ден со мојата песна со наслов „Црно писмо“. Црно писмо. Се гаси црвеното што трепка, светнува зеленото сијаличе, се отвара тешка и висока врата, а од таванот како на послужавник, плавени пасици за добре дојде од еркондишнот. Стрели од замрзнатиот поглед светнат од француска пудра. И зборот тешко излегува, јаките парфеми зарисуваат, а да не тропнев, а да не дојдов, да ја фрлев бламажата во корпата. Е, ова не оди вака, како што си замислила. И тука има ред на кој глава се наведнува нејсе. Излезе како народната, да му платам камата на должникот. Каде живее народецот зајадлив? Ја продал сестрата на силувачот. Ех, колку вределе парите! Исечено злато во хартија. Малку минута дури до осум стигнале. Кошулата во изглед треба некој да ја носи на бал. Ќе ми се налутам мој солзи. Скапи се перзинските килими, воздржете се на поплавата. Има камери и од нив се плашам. Дома клетва ќе напишам, црна во писмо. Најцрната боја ако постои, ќе ја барам во фиоките на писмото, нека е еден од моите спомени. А јас ќе се симнам по стаклениот пат на месечината, со мол што сече подлабоко од нож. Благодарам. Благодарам, Гордана. Како што гледате, ние Кавадарчани сме многобројни, ама тоа е искрос нормално дека затоа што сме и дома. Повелете, кој ќе чита? Јованка, не знам. А Силвана Михајловиќ е тука, на бината горе, ама нејзината песна ќе ја прочита Весна Змејковска. Јованка Змејковска. Слеп кога плаче. Жолтото класие горчлива песна пее, а сред нива тивко сенка се улее. Болка здив му зема, подсмев му дари сила, слуша се што никој не гледа. Зборот на мудроста замолкна, стана сенка и се покори. Во мрак сред виделина воздивна и милост побара по кој пат да оди. Со бавен чекор стадо јагниња бели, низ пустелија празна оди. Со очи, а слеп, едни со други се газа. Жег и мудрост зема, а глад, злоба и крв поглед им дари. О Боже, дај им вид на очи тажни, проклетство што се роди, ветрот со себе нека го води. Слеп плаче, а солзи нема. Зал силен крик гради го стега? Дај плод на земјата гладна, жетва што се ближи, клетва да презре стара. Распален оган да згасне во грижлив глас и надеж да го опие гневот во силна страст. Благодарам. Благодарам, Јованка, тоа е песната на Силвана Михајловиќ. Е, сега е Весна. Добар ден на сите, јас сум Весна Мартинова и имам 15 години. Мојот ред. Кога ноќта тежи, а надежта бега, ти стануваш светло што мракот го лува сега, со рака што лечи, со збор што гали, го креваш човекот од болни скали. Не носиш оружје, не бараш слава, туку со срце живот се дава. Во бело рувол, ангел на врата, стоиш меѓу сенката и светлината тенка. Докторе, хероју, без венец и химна, ти пишуваш приказни во здив, во живина. Благодарам. Благодарам многу, Весна. Драго ми е што ето најде време и дојде тука. Времето ни се промени, од 30 степени дојде на 10 или на 7, ама ние сме упорни и ние ќе истраеме. Повели, Горан. Добар ден. Јас сум Горан Василов. Отворената селена куќна порта. Мил мој далечен пријателе, години и години непојавен, како земја да пропадна. Зошто мене, зошто товар ми стави, зошто ти сила немаш, срце да омекниш, душа да растопиш? Болка остави кога замина, дали среќа очекуваш за возврат? Повик добив, пријателе, од тебе, да ги посетам твоите родители, дали се живи, дали сѐ уште свети лампата во собата, дали портата е уште отворена, исто како кога беше мал и те чекаа жив и здрав да се вратиш, да не се мачиш, порти да отвориш, светло да ти биде, кога ноќта со празни искоцкани џебови, со крвави раце, со желудник измешан од твоите ненаситни пијалоци и дроги, трошеше сѐ од маката на твоите родители. Запусти и куќа, и спомени и надежи, запусти и опустоши сѐ што се градеше и вложуваше во тебе. Избега како кукавица, никого не послуша, мој пријателе, никого долги години не побара, ниту за некој праша. Отидов таму каде што ниту цвеќе имаше, ниту дете играше, ниту куче лаеше, ниту ниту маче трчаше. Застанав, пријателе, точно пред отворената порта, која никогаш не ја затвориле, чекајќи ко тебе. Мирис на тага, мирис на очајност, повенати дрвја, распаднати ѕидови. Тропнав на вратата која беше подотворена и зачув глас од отворениот прозорец: „Некој чука, нашиот син се врати!“ И никој не отвори, само истото го повторува: „Нашиот син се врати!“ Сфатив дека не можат да дојдат до вратата, до таа врата од која требаше да излезеш и да влезеш, гушкајќи ги оние кои те испраќаа и те чекаа за да бидат горди на тебе, па макар една чаша вода да им подадеш. Чекаше одговор за да ти дадам како се твоите. Дојди, пријателю, увери се. Дојди и побарај прошка од пред твоите слепи и неподвижни родители. Им остана само говорот и слухот, кој на секој чекор и звук те спомнуваат тебе дека си дојде. Ја доби мојата порака, син си, пријател си. Кој и да е чедо, машко или женско, од каде и да е, ќе се врати за да погали мајкино нежно срце, лице, за да стегне и прегрне таткова сила, машка снага. Беше нагрден, затоа што знаеше дека се живи и те чекаа да ти простат. Само да го осетат твојот мирис, да се сетат на мирисот кога ќе се извалкаше, мирисот кога ќе легнеше како мал помеѓу нив. Ми кажа, пријатели, очекував како ќе биде крајот. Затоа што мајка и татко имаат најсилно срце за своето чедо, но и најкрхко. Се врати ти, пријателе, намирисан, дотеран, се врати во пустошот кој остана откако ти замина. Се врати и ја осети болката, ја осети казната. Ги гушна и мајка и татко, иако не можеа да те видат. Ти проговорија, те мириснаа, те слушнаа. Во твоја прегртка срце им откажа, спокој веќе најдоа. После толку години ја чекаа и се бореа со смртта само откако ќе ти измилуваат. Драг пријателе, прочитај му ја твојата болка и болка на твоите родители. Прочитај му ја на твоите деца, дека никогаш нема да биде семејната куќна порта затворена за своите чеда. Благодарам. Браво, Бора. Сакам да кажам дека тоа е таткото на талентираните Талија и Никола и го посакуваме на сите сѐ најдобро. Ќе ве замолам, ако може, за внимание, затоа што ние сите сакаме нашите песни да се слушани како што и самите наши, како ние самите што ги слушаме. Повелете. Јас сум Весна Шумановска. Мојата песна е со наслов „Пресадување на душата“. Ако некогаш љубовта тивко се повлече, без збор, без гнев, само со еден здив, ќе пуштам и јас срцето да се склопи, да не вика по име што веќе го нема. Ако некогаш моите чекори не ги најдеш покрај тебе, не барај ги. Тие одамна тргнале да газат по друга патека, каде душата е мека, а ноќта е лека. Јас не се распаѓам, само пресадувам делови од душата на места што повторно ќе растат. И така составена и обновена, никогаш не би се осмелила да те поканам повторно. Благодарам што ми дадовте предност. Ајде, како вака повозрасна, не можам да стојам, па морам да напуштам прва. Меѓутоа, пред да почнам да ја читам мојата книга, песна, би сакала да кажам неколку збора, иако не сум оратор така многу да зборувам, сепак ќе се обидам да кажам нешто. А за што се работи? Како најстар член на Здружението „Тиквешки цветови“, си земам за право од мое лично име и од името на нашите членови да ве поздравам сите вас овде и да кажам дека многу ми е мило што нашите тиквешки цветови после повеќе од 10 години се реактивира, се разбуди од зимски сон, исто како кукичињата што се будат во пролет, ние тиквешките цветови се разбудивме на крајот од летото и од есента. Почетокот на есента. Се надевам дека ќе ни биде многу убаво. А членовите на тиквешките цветови им помогна да се реактивираат, да се разбудат една личност која по долго убедување успеавме да ја убедиме да биде со нас и да биде претседател нов на Здружението, ново Здружение на поети и писатели Тиквешки цветови од Кавадарци. Тоа е Марија Црвенковски. Е, сега, Марија ќе ни биде локомотива, а ние позад неа вагони. Нели, вагоните не може да одат без локомотива. Така? А бидејќи нашата претседателка го носи најубавото христијанско име Марија, решивме ние, членовите на Здружението, да ѝ подариме една мала икона и една книга од Струшките вечери на поезијата од нашиот Матеја Матевски. А тој е, значи, лауреат, како го викат, и има добиено Златен венец 2013 година. И посакуваме на Марија да биде како него, да твори, па и да го надмине ако може. Честити, Марија. Во книгата ставивме потписи од сите поети што се тука денес присутни, за да се сечава на нас и на овој ден. Ќе ми простите, за прв пат сум без зборови. Не очекував оваква благодарност. Само за вас. Во секое време, јас стојам на располагање. И сѐ ќе направам, и сѐ ќе сторам што е во моја сила за нашето здружение да се вивне во облаците, да дојдеме до некое ниво кое нашето здружение го заслужува. Ви благодарам на сите и уште еднаш многу сум благодарна. Хвала. Еве, ја убедивме да биде претседател. Повели, Ѓорѓе. Не. А сега да ја прочитам мојата песна. Денес е 4 октомври, значаен ден, значајна дата за сите нас, за Здружението Тиквешки цветови. После три дена доаѓа 7 октомври, за мене дата многу значајна, меѓутоа и тажна. Затоа мојата песна ја посветив на таа дата. Песната се вика „Те канам“. Те канам, дојди до пролет, кога багрените цутат, кога шумолат горите, зеленеат ливадите. Дојди ми, дојди ми на зелено, со сонце во очите твои. Те канам, дојди во лето, кога в поле жито зрее, кога билките крај шините цутат, кога ветерот гали и милува. Дојди ми во летните ноќи со песната на штурците. Те канам, те канам, дојди во есен, кога листјето жолтее, кога грозјето се дрочи, а црно и бело се точи. Дојди ми со дождот во моите очи, под стрелите. Те канам, те канам, дојди во зима, кога тишината со просторот царува, кога природата белина дарува. Дојди ми, дојди ми крај постела мека, таму топлината моја те чека. Дојди ми кога сакаш, те чекам и во пролет, и во лето, и во есен, и во зима. Дојди ми, убаво е, макар и насон, за миг да те допрам, за миг да те имам. Ви благодарам. Сега по ред. Ѓорѓи Мешков, Силвана Михајловиќ, Љупчо Атанасов Хоки, Марта Димитров. Браво, Никола! Добар ден на сите. Јас сум Игор од Прилеп, благодарам за можноста. Јас ќе бидам најкраток од сите. Значи, скроз најкраток. Оваа песна е напишана и неколку други за мојата љубов невозвратена по име Донка. Се вика Таа. Таа со диплома в рака. Јас со крутка в рака. Јас со крутка в рака и срце што ја сака. Таа со момче в рака што не ја сака. Пред да започнеме со нашиот град, ви благодарам многу. Пред да започнеме со нашиот град Кавадарци, ќе ве изненадиме со едно славејско пеење. Ја молам Талија да дојде и да ја испее нејзината песна, а тоа е песната За мене, Нема песна за мене, извини. Не. Марија Мантова од Прилеп и ви благодарам за поканата. Исто небо. Погледни во ѕвездите, ќе видиш многу созвездија, кои со векови опстојуваат на небото, го красат како фенерчиња бескрајното небесно платно. Небесното платно е широко распослано, со својата притаена светлина ни дава мир во душата. Каде и да појдеш, ќе те дочека истиот облик на фенерчињата. Каде и да си во светот, нивниот сјај не се менува и не го губи својот облик. Ѕвездите се патоказ на животот, кои не пратат на секое наше животно патување, не пратат во мечтите, ги пратат сонувачите и трагачите. Секој човек има своја ѕвезда и место на животниот и небесен свод. Ви благодарам. Ви благодарам многу, Марија. Повели. Добар вечер, Петре Киромаков од Прилеп. Ќе бидам многу пократок од моите претходници. Ова поезија е посветена на егзодусот од 1948 година, збегот на егејскиот дел, а многу блиско е моето село до вас, до преку Мрежиче. Едно заешко трчање. Толку. Комна 1948 година. 1948 година снег повеќе од метро. А јас, толку малецко, можеби едва и метро и само 5 години. Час по ножина, час чус на рамената на постарите сестри сме се пробивале во редица кон Доброполе. На чело најстарите, за да го пробијат патот, а децата најназад како опашка за нашата болна мајка. Гранатите фрчеле позад нас, како подарок на монархоелитата, радосни што им ја оставаме плодната земја. Каков злочин сме направиле ние децата, мајките и старците? Благодарам. И само една мала информација. Фала многу. Фала многу, да сте здрави и живи. Имаме една мала информација. Значи, ние имаме два микрофона на располагање, за повисоки и пониски. Ве молам да ги гледате кои се повисоки и да ги зимате тие што ви одговараат. Ви благодарам. Добар ден на сите, поздрав. Блажо Стојановски од село Големо Родомил, Кавадарчани сигурно го знаат каде е. Сега на која страна да се вртам, вака ќе да видим. Привидение. Чинам како некое привидение во ноќите да ме вика, да ги отворам тие закатинарени порти, низ кои мрачната судбина на мојата татковина, да ја испратиме во подземниот свет, да високо да се вигне ореолот на светлината, да огрее народ со векови измачен. Ете тогаш Бертин ќе отвори очи да види убавини слободарски. И се така неколку десетлетија привидението ме тера да заборавам на сите други болештини, оти џабе ќе ги лечиме раните крвави, кога што туку родените чеда ко преплашено стадо за бегство се спремаат. О, татковино, проклет е тој пророк, ваква судбина што ти прорекол, што мрачни сенки погибелна опрема ти спремаат. И утре кому сметка да положам, кога сѐ уште сам со себе дијалог си чинам, сам на себе приказни си раскажувам, колку-толку барем надежта да не ја изгубам. А студена утеха во градиве ме тишти, оти плач без солзи посилно боли дури и од прободот на безмилосните бајонети. Та не знам дали мојот стих ќе ме утеши, да не пуштам солза, да затајам глас, тогаш кога еден ден гробарите ќе ти го ископаат гробот, земјо измачена. Благодарам. Заквичи резе, заплака душа, тага ја притисна за гуша. Одалува шамија одвитка слика и ја целива единствената нејзина ќерка, која меѓу живите ја нема едно десетина лета. Не ји остана сила глас да пушти. Само шепотот на уморните устни, кој едвај може да се слушне. Мајкино чедо што ми те нема, прерано тебе Бог ми те зема. Остана необлечена невестинска руба, со кадифе и платно бело со мониста навезено. Болест снага ти прекрои, црна земја ми те покри. Наместо род твој лоза да продолжи, ти остави мајка по тебе да тажи. И покрај тагата по тебе во мене нешто делне. Јас сѐ уште ги чекам чекорите твои да ми го обележат денот. Повторно да замириса дуњата во дворот и покрај куќава пак да запеат птици. Знаеш ли ти дека името твое никој не го споменува? Велат, болка да не ми нанесува. Само срцево мое низ плач името твое го довикува. Ајде, чедо, спријатели се со смртта, наговори ја мило по мене да дојде, овде ќе ја чекам, да не се мачи да ме бара. Но гласниците на јадот силите ги здружиле, како да не сакаат душата нејзина на Бога да ја предадат. А таа кутра одамна умре без да знае. Ја напушти животот, со чедото и замина. Како сенка се движи низ куќата стара, сама, испиена од тага, душа страдна. Со тага станува, со неа прозборува. Секој ден по патека исто оди, со свеќа во рака, таму каде што срцето ја води. Иста молитва на гробот збори, судбината да ги спои. Од болката, ќерко, ќе најдам спас, овде до тебе, кога ќе легнам јас. Благодарам. Божана Тренчевска. За тебе. Се прашувам колку пати треба да умрам кога имам само еден живот. Еднаш се родив, еднаш љубев силно, а сега чекорам сама и секоја улица како да е слепа улица за мене. Има почеток без крај. Пред мене ѕид, зад мене ѕид, приклештена помеѓу нив, не можам да се мрднам. Самотијата е мојот сопатник, од многу тишина душата ме боли, тажна сум. Темнината е мојот кошмар, во која сенките оживуваат, во главата ми чепкаат, мислите ми ги крадат. Нагоре високо, надолу длабоко, околу мене тага голема за тебе. И затоа чувствувам јас дека секој ден полека, но сигурно, повторно умирам за тебе јас. Таа е прекрасна, единствена, од уметниците створена. За нашите уши и души никогаш неизнобена. Е, тоа е нашата виолина. Трга вана во инструментите. Сака да се дружи, да ја почитуваат, во светот на музиката да ја слават. Поблиску. И од мене, јас сум Ѓорѓиовска Марија од Прилеп. Нечовечност. Јас не сум труп, стебло, што бара, што бара само сонце и вода. Јас сум нива која треба да ме изораат, да ме посејат, да ме ожнеат, плодот да го соберат, да се прибере, да има во зима да се преживее. Стрништето да се запали за ѓубриво догодина. Ете, исто како човечкиот живот. Да се опстане, да, јас сум човек што размислува, куќа да изградам, да се вдомам, деца да се родат, на прав пат да ги изнесам, да ги воспитам, луѓе да бидат. Се трудам хармонија да створам, се да биде стокмено, да нема расправија, да има љубов и разбирање, да се троши толку колку што има, да не се бара леб преку погача, да си ги спуштиме нозете колку чергата. Ама гледам дека се е испревртено на главечки. Велат, животот е краток и ајде да го живееме како што сакаме. Помалку работа, повеќе разонуда, зашто имаме умирачка. Секој себе си се гледа. Нема почит, нема љубов. Секој со својот паричник во џебот, нема ништо заедничко како некогаш. Се нема пари, се вели, а кафаните, кафулината, слаткарниците полни, само за денес се живее, утре што дал Господ. Луѓето се сторија нелуѓе, дури се со тебе мед и млеко им тече од устата. Кога ќе се заврти, како да не постоиш. Само за друштво, да не биде сам, а кога ќе се најде со друг, грбот ќе ти го сврти. Кога му требаш, те бара, кога ти треба, не може, зашто нешто го боли или е зафатен. Кога си направил нешто добро, запомнење, изумил дека разбрал, само да не обрне внимание, или не сакал да те пофали, завист или тешко го поднесува туѓиот успех. Своето си го величи, туѓето го негира, пустило шотила. Тешко му е да прифати тој успех. Е, до каде отиде на зависта? Не очовечи. Ама, ете, пак се дружиме, како така да треба. Тој што нема срам, си тера по свое, како нешто нему што му одговара. Можеби времето се променило, или сепак луѓето, секоја генерација со свои навики, секогаш се бара тоа што поминало, зашто велиме дека било подобро. Благодарам. А сега ќе го најавиме Гоце Илиевски Гонде. Он, за жал, тој не е тука, живее во Австралија, ама ја испрати песната и Валентина Димовска ќе ја прочита неговата песна. Ова е родолюбива песна од господинот Гоце Илиевски Гонде, кој живее и твори 35 години во Австралија. Чест ми е што ми даде авторски права да читам негови дела. Го бара се. Со стомна на рамо, пукната, но жива. Мајка низ боиштето оди, не зборува, не плаче. Од срцето ѝ капе солза и тивка молитва низ крв и пепел. Чекори без трага, без патека. Се крши под неа земјата, натопена од крв на јунаци, меѓу мртви и ранети. Таа го бара синот, светлината, својот вечен зрак. Вода носи од изворот свет, доаѓа не за себе, туку за секој паднат брат. Клекнува крај младост, крај сјај што изгасна, а на усни мртви капки и живот. Стара тивок завет, последен спас. Пиј, чедо на Македонија. Пиј последна сила и дека те памети земјава што ја сакаше во се. И оди, чекор по воздух, чекор пак тишина, но горда и исправена, колдан во железен зрак. Ја прашав тревата: „Го виде ли мојот?“ Ја моли калта: „Дај ми знак, дај пат.“ Телата молчат, но воздухот шепоти. Тој сѐ уште дише под врбата, како сенка од сон што остана. Со меч од душа и со лице во земја, како да стражари, а не да е паднат. Се наведна стомната и се скрши, но една капка ја спаси вечноста таа. Но ги наводени устните, како да ми зборува: вода од љубов, вода од мајка, вода што сјае. Ги отвори очите не со светлина, туку со нешто повозвишено, посилно од збор. Ја виде и не рече ништо, само раката му се крена. За последен збор и завет горд: „Мајко, за Македонија“, шепот или болка. Нека ја гази оној што не ја сака. Таа не заплака, но небото се стресе. Таа не викна, но земјата замолчи. Не го остави, не. Остана таму, седејќи покрај него, таа стана знак. Се претвори во сенка, во гранка над него, во глас што ќе го чува век по век, чекор по чекор. Сега, кога врне. Тоа се нејзините солзи. Кога се тресе земјата, тоа е нејзин здив. И кога ќе запее славеј на ридовите, знај, мајката уште го бара и го сака јунакот свој. Благодарам, Валентина. Пред да дојде Весна, би ја замолила Марта Димитров да дојде горе на бината и да ја прочита песната од Христина Талеска, исто од кај нас. од Прилеп. Како? Добро, значи, пратиме песни, нема да не. А, не, не, ова е. Вака се почна. Повели, Марта. Тиквешка есен. Во зора тивка лозјата светат, над ридови сонцето лета. Секое зрно е срце што бие, со љубов и тајна што векови крие. Реката подолу приказни носи, над него магла молитви проси. Земјата трепери, коренот збори, силата наша засекогаш гори. Виното свети во чаша од среќа, во него љубов и болка се печат. Листовите паѓаат, пламено злато, патеки цртаат по земјиште свето. Во нив ја гледам судбината стара, Македонија вечна, лозата ја шара. Тиквеш е гордост, татковска рака, во секој рид ни дава длабока надеж, со труд и пот се раѓа убавина, со капка вино вечна блискост. И кога есента ќе згасне во зима, останува пламен, останува Рима. Секое зрно е завет и клетва, секоја лоза патека светла. Тиквеш е бајка од боја и песни, есенска радост во денови тесни. Кавадарци ни пее со срце и сила, душата наша таму се скрила. И додека реката низ векови тече, љубовта кон земјата никогаш не се сече. Благодарам, Марта. Весна Шереметковска, Прилеп. Мајка. Кантар не ја мери тагата во градите непрестано што бревта. Па оглувена од душеболката, ритамот на срцето не си го слуша. Горк и стана вкусот на судбината клета. Уште поболна сликата на очите незини тажни. Затоа што издиша се што и беше драго, а сега отпадоци од среќа собира од подот, дури на сенката своја слуга и стана, та секоја ноќ посакува да и е последна. На сред ноќ очи отвара. Како небото лицето ќеркино да и го прикажува. И со солзи облаци растерува, лицето да и го погледне, очите да и ги запамети. Ноќите бессони во ритуал ги претвори. Секоја ноќ иста гледка. Уморна, немоќна и слаба, со распарчено срце и душа полна тага, спушти стара изнемоштена снага. Клекна на колена пред касела полна со моминска руба.